Дојран ќе добие нови плажи. Изминатите денови се расчистува просторот од плажата Фуктак до полициските кампови, а градоначалникот Ангов вели дека причината е да се овозможи езерото да дише, но и да се намали непотребното загадување на околината. Просторот ќе биде користен и за оформување нови слободни плажи. Се работи, значи, за реализација на активност од обемен прекограничен проект, проект кој што, значи, зачувување на животната средина и самиот проект има повеќе активности, меѓу кои и оваа активност за расчистување на крајбрежјето. Расчистувањето на крајбрежјето го опфаќа местото од плажата Фуктак па се до полициските кампови, кои што зафат, мислам дека ќе значи расчистување на тој дел, односно расчистување и на крајбрежјето, а со тоа и на некој начин дозволување на езерото да дише и да се прочистува водата по природен пат. Ова е голем зафат кој што на некој начин ќе ни отвори и дополнителен простор за слободни плажи, слободни плажи кои што ќе можат да ги користат посетителите оваа лето, а и поради мерките кои што се донесени за вирусот, за почитување од настаната ситуација, пандемијата со вирусот COVID-19, ќе значи огромен простор за посетителите и почитување на самите мерки. Така да, реализацијата веќе мислам дека е при крај. За неколку дена ќе бидеме спремни да ја согледаме и да биде слободна плажа за посетителите. Ангов вели дека привршуваат активностите за расчистување на крајбрежјето на езерото. Наскоро таму ќе има слободни плажи, но и доволно простор за туристите со оглед на ситуацијата со пандемијата COVID-19.